Јавното предпријатие Стрежево ја почна новата сезона за наводнување на земјоделските површини. Директорот Граматковски рече дека од 1 јуни подготвено ја започнаа сезоната за наводнување на 20.200 хектари земјоделска површина во Пелагонија, а на залихе има доволно репроматериали за тековно одржување на цевководната мрежа. Во акумулацијата имаме околу 100 милиони метри кубни вода, а додека во главниот канал испорачуваме некаде 6 метри кубни вода, со потребната динамика ги полниме и делничните и главните цевководи. На залиха во овај период имаме доволно количини на репроматериали кои што ќе бидат доволни за сезоната наводнување за тековно одржување. Сепак апелираме, без разлика што е добра хидролошка година, до населението, до граѓаните, но пред се до земјоделците, рационално да ја трошат водата, се со цел да овај ресурс, кој што ни е потребен, е и важен за престојново лето. Можам да кажам и дека ги повикувам земјоделците од 1 јуни, односно од денес, да можат да идат во просториите на управната зграда на Стрежево, да склучуваат договори за потребните количини на вода, односно за посевите кои што ќе ги наводнуваат. Денешната пресконференција Граматковски одржа во атарот на селата Жабен и Егри затоа што, како што рече, сака да покажа дека Стрежево и во овие кризи, здравствена, економска, енергетска, вложува во основната дејност, собирање, акумулирање и испорака на вода, односно вложува во цевководната и каналската мрежа. Во изминатите 5 години, од 2018 до 2023, максимално е вложувано во деталната цевководна мрежа, пред се со цевководната води од различен, со цевки од различен профил, од Фи 160 па до Фи 800. Во периодот од овие 5 години вложувано и во каналската мрежа, односно саниран е дефектот, односно слечиштето на главниот собирен канал кај село Драгарино, но и вложено е и во хидромеханичка опрема, односно во затворачи, ударогасители и секако во друга опрема која што е потребна за динамичката регулација. Кога ќе ги погледнеме параметрите и кога ќе ги видиме инвестициите кои што се вложувани во изминатите 5 години, можеме да кажеме дека е на завидно ниво и Стрежево, со оглед дека основната дејност е собирање, акумулирање и испорака на вода за водокорисниците, вложени се повеќе од 80 милиони денари во цевки, хидромеханичка опрема и во градежни материјали. Или она што е најважно за цевководната мрежа, а тоа се цевките, во големите профили вложено е од 160 до 355 милиметри, 8620 метри, додека во профилите од ДН 600 до 800 милиметри вложено е повеќе од 1360 метри. И оваа година во првото полугодие вложиле во главните и делничните цевководи, опрема на цевки и хидромеханичка опрема. Во првото полугодие вложени се околу 600 метри во високопрофилни дуктилни цевки и мали цевки, односно од 160 до 350 метри, некаде околу 750 метри. Или инвестиција само во 2023 во првото полугодие некаде околу 17 милиони денари. Стрежево има економска самоодржливост, ликвидност и солвентност, а сите показатели укажуваат на сериозна финансиска и трошковна дисциплина на компанијата, рече директорот на Стрежево.